Ваша Екселенцијо Савава, директорка на Обшта болница Куманово, почитувани присутни дами и господа, за Обштина Куманово денеска голема чест што амбасадорот Савада заедно со неговата придружничка ја посети Обштина Куманово. Обштина Куманово со Јапонската амбасада има соработка повеќе од 30 години. Од страна на грантови шеми и донации од Јапонската амбасада се реализирани поголем број на проекти во нашата општина, вклучувајќи ги и проекти во делот и сегментот на здравството, но не можам да изоставам и да не споменам дека тука беше и големиот проект заедно финансиран со UNDP и соработка на општина Куманово за изградба на дел од речното корито на река Липковка. Ние разговараме со амбасадорот, ова соработка успешна и плодна и за амбасадата и за нас како корисници на грантовите шеми ќе продолжи со можности за продолбочување на соработка и изнаоѓање на одредена општина со слични интереси во Јапонија, со која на почеток би подпишале меморандум за соработка, а подоцна може би испративување по примерот како што го имаме со голем број на општини во регионот, а сега и во Европа. Сакам во моје лично име и во име на граѓаните на Обштина Куманово да се заблагодарам на оваа донација за нејзината интензивна реализација, бидејќи во рамки на корона кризата, кога беа најтешките моменти, Јапонската амбасада дојде, разговаравме конкретно што може да се помогне и тие всушност дела средствата ги наменија токму од нивните граѓани за нашите граѓани во Куманово. Мило ми е што Обшта болница Куманово го користи овој апарат и секако посакувам на сите оние што го користат да го користат високо професионално, а граѓаните да вршат превентивни прегледи и секако да има што помалку потреба за хоспитализација, а ние да бидеме на висина на нашите задачи. Благодарам уште еднаш, до сите.